По повод предстојните новогодишни и божикни празници, секторот за внатрешни работи Штип, честитајки им ги празничните денови на граѓаните, а имајќи во предвид дека пред и за време на истите од страна на граѓаните, неовластено се набавуваат и употребуваат пиротехнички средства, петарди, палење ракети и друго, при што доаѓа до нарушување на јавниот ред и мир и безбедноста, а може да дојде и до предизвикување на тешки последици по здравјето и телото. Ги известува граѓаните дека неовластената употреба на пиротехнички средства е казнива согласно Законот за прекршоци против јавниот ред и мир и Законот за заштита од експлозивни материи. Поради тоа се апелира до граѓаните да ги почитуваат законските прописи, да соработуваат со полицијата доколку забележат лица кои на тезги продавници или магазини препродаваат пиротехнички средства или неовластено употребуваат пиротехнички средства, истите да ги пријават на полициските службеници на терен, лично или преку бесплатниот телефонски број 192, стои во соопштението од Министерството за внатрешни работи. Исто така, имајќи во предвид дека по повод празничните денови се очекува зголемена раздвиженост на возила и пешаци, прослави и друг вид на забави кога доаѓа до прекувремена употреба на алкохол, која е честа причина за нарушување на јавниот ред и мир и предизвикување на сообраќајни незгоди, Министерството апелира до сите граѓани да не употребуваат моторно возило кога се под дејство на алкохол, а кога учествуваат во сообраќајот, тоа да го прават крајно внимателно, почитувајќи ги правилата и прописите од безбедноста на патниот сообраќај, особено имајќи во предвид временските услови во овој период од годината, кога има опаѓање на температурата, врнежи од снег, голомразица и лизгав коловоз. Покрај тоа, Министерството за внатрешни работи и секторот за внатрешни работи Штип ги подсетува граѓаните пред да ги напуштат своите домови поради забави, прослави и слично, да ги превземат сите необходни мерки за заштита на истите од кражби и тешки кражби, како што се заклучување на влезните врати, вратите од терасите, балконите, гаражите и подрумите, а во случај на подолго одсуство од домот да ги остават на трешните и на дворешните светла и клучот да го остават кај соседот кој останува дома.